Štovani pacijenti, dragi gledači, slijedite emisija za lekovitite biljke. Emisija koja ima osnovna zadaća da ve nauči so setona, farmakognostička flora ili rastenija koja ima mnogu značajan del od suvremenita farmacija i koji bile sostaven del od jedagodišnjato narodno iskustvo u lekovanju tono odredine zabolovanja. Da se zborova za lekovitite rastenija na vistina predstava jedna golema inspiracija za to što herbalnata medicina, tradicionalnata medicina i sve ono što suvremenata medicina денеска го откри го доказа тие лековити растенија, покажува колку фармацијата, фармакогнозијата се живи и колку лековитите растенија се значаен дел од фармакотерапијата. Цели нации се гордеат со својата традиционална и хербална медицина, а современата медицина ги докажа сите оние силни фармаколошки особени својства на лековите кои се изработуваат од лековити растенија. Токму затоа денеска ќе зборувам за едно многу значајно растение, кое представува многу значаен дел од лекувањето, посебно во планинските, во сиромашните региони, и представа едно од најценетите народни лековити растенија, за кое мора да истакнам дека современата фармакогнозија постепено ги открива неговите добри својства, неговиот состав и неговата примена во современата медицина, односно фармација. Ќе зборувам за билката Teucrium hemedris, или народно тоа растение се вика подабиче, во Србија и во Хрватска се вика ива трава. Мора да кажам дека растението е многу познато, реков, меѓу населението, посебно во сиромашните планински краеви, и секоја куќа практично ги има ова растение како составен дел од својата фармакотерапија, односно од лекувањето. Постојат десетини врсти на Teucrium, од родот Teucrium, во нашиот регион, посебно во Штипско-Вчеполскиот регион, покрај Teucrium hemedris, расте уште едно кое се вика Teucrium montana, и да кажам дека во последно време народот пројавува голем интерес, народната медицина посебно го користи за лекување на дијабет и шекерна болест. Значи, да зборувам за подабичето, представува посебно задоволство затоа што тоа мало растение, кое така е незабележливо, кое расте многу ниско, едноставно мало, скромно растение, но со висока фармаколошка активност, со високи фармаколошки особини и својства. Значи, подабичето представува повеќегодишно растение, не прибира терен, расте претежно на сиромашни почви, песокливи почви и посебно го има покрај дабова шума. Во Европа е многу распространето, на Балканскиот полуостров го има многу, а мора да кажам дека во Република Македонија растението е распространето од низинскиот дел, онаму каде сега ја снимам ова емисија во околината на Штип, па се до највисоките планински места, да речеме, сакам да кажам ево да на Плачковица, Осоговските планини, Голак, Влајна и во сите планински региони на Галичица во Република Македонија. Значи растението навистина го има многу, е неприметно, за обичните луѓе на пример представува коров, трева, но за добрите познавачи на лековитите растенија, за добрите фармакогности представува многу значено лековито растение. Рековме дека расте некаде високо највеќе до 30 см, има дравена со стебло, четириаголно, обраснато е со влакненца, листовите се слични на листовите од дапио, тамо доаѓа името подабиче, но не се толку големи, растат 1 до 2 см, цветовите се многу карактеристични, тие се црвено-виолетови, растението цвета некаде од мај па се до месец октомври, и да кажам дека растението, покрај го шливиот вкус, има и многу пријатна и одлична арома. Поради големиот интерес, да речеме, на современата фармација, ова растение во последно време се доста откупува и представува составен дел на голем број на чаеви кои се користат за стомачни заболувања и заболувања на одредени внатрешни органи, како што е црниот дроб, панкреасот, тенкото и дебелото црево. За нас е многу значајно и битно да кажеме дека од растението се користи надземниот дел, се вика теукри и херби, или хербат, односно тревестиот дел на растението. Да истакнам дека во него се наоѓаат сите лековити материи и мора да кажам дека практично тој дел од растението е познат илјадници години наназад и е користен од народната медицина како многу значаен лек. Растението се бере нормално во текот на цветањето, почнувајќи од месец мај, јуни, јули па се до месец октомври. Се сече со ножичка, значи некаде околу 10 см од врвот. Растението треба се бере убаво сончево време, не сме да има влага. И кога се бере не сме да се оштетува, затоа што сепак во растението има етерни масла, и ако не го береме внимателно, ако го гмечиме, ако го кинеме, ако го толчиме, ќе испарат етерните масли, ќе се намали неговата лековитост. Морам посебно да потенцирам дека кога прашање подабичето или Teucrium hemedris или Teucrii herba, мора да ја собирате и берете на чисти места, значи подалеку од загадени места, покрај патишта да не се собира, да не се собира покрај градовите, покрај индустријски капацитети, затоа што сепак растенијата представуваат голем абсорбенс на токсични материи. И лично мислам дека мора да се водим и од еколошкиот момент, да го береме растението на чисти територија. Сепак Источна Македонија представува една зачуван екосистем, една еколошка оаза, каде кај да го наберете ова растение не представува значи опасност дека ќе биде контаминирано и загадено.
Inako da kažem da svaki put kada će ga berete, će ga najdete na rodnita godina na isto to mesto, zato rastinje to mora se seći sa nožička, ne sme da se kube, ne sme da se oštetuje njegovi od koren i mnogo je značajno da se pristapi kon brzo sušenje na rastinje to. Pri berenju to, da naglasam da treba da naberete količine koje možete potrošiti znači za jedna godina, ova rastinje pokretor se koristi kako lek, za lekovine određenih zabolovanja, može se koristi kako sekodneven napitok, bideki predstavlja jedan silin roboran sitoni go jakne telo i organizmot, tako da oni je pacijenti koji obožavaju ili gledači koji obožavaju rastinje su malko gorštiv vkus, rastinje to je na vistina dobro da se koristi kako sekodneven napitok. Rekov me da moramo da ga sušime mnogo brzo, sušenje to na podabičeto je pod senka, na provetreni i promeni mesta. Možemo da ga sušimo ovo forma na kitka, znači zakačeno neli, na odredena greda, ili da rečemo da ga sušimo na čista poslana hartija ili na čaršav. I rekao me da ne smemo da ga izdržavamo na sonce, zato što pod dejstvom na sončevite zraci isparuva tetrinita masa, se gubi kvalitetot, a sušenje to ne treba da vozmožimo brza stabilizacija na lekovitite materiji, da je začuvamo prirodnata boja, aroma i što je mnogo važno lekovitost. Sepak rekov deka količinite koji ti ga naberemo od ova rastenije treba da bidat na neki način količini koji ti potrošimo za jedna godina, bideki втората, третата година лековитост опаѓа на растението, калира заради испарување на етерните масла кои се наоѓаат во ова растение. Повторувам дека од берењето и од сушењето во голема мерка ќе зависи лековитоста. Во голема мерка ќе зависи неговиот хемиски состав. Од тие причини, берете го растението на чисти места, сушете го на адекватни места под сенка и во количини кои ќе потрошите за година дена. Чајот се чува во хартиена амбалажа или во платнени торби и рековме дека треба да го чувате, значи една година, сека година треба да наберете нови количини. Во што зависи лековитоста на растението, мора да кажам дека подабичето е растение кое темелно се истражува и испитува во лабораторији и да истакнам дека во последно време се докажи неговиот хемиски состав. Растението спаѓа во групата на растенија кои имаат етерни масла. Содржината на етерно масло во подабичето изнесува некаде од 0,06 до 0,1%, може би тоа некој голема количина, но сепак оваа мала количина на ова растение му дава на голема лековитост. Значи етерното масло е многу битен и составен дел во хемискиот состав на растението. Во растението се откриени танини од 5 до 10%. Потоа има сапонозиди, миртилин. Во растението има и гликозиди, и тоа горшливи гликозиди, оттамо доаѓа и горшливиот вкус, и оттамо доаѓа неговата примена како стомахик. И мора да кажам дека во растението има доста минерални материи, има доста антоциани. Значи, битно е да се нагласи дека хемискиот состав не е целосно проучен, но до сегашните откриени хемиски компоненти можеме да кажеме дека растението е максимално безбедно. Се работи за афирмативни хемиски соединенија кои му дават еден добар лековит профил и да потенцирам дека растението не е отровно, може го користат значи сите пациенти. Каков ќе биде хемискиот состав зависи од тоа каде ќе го береме, во кое поднебје, како ќе го береме и како ќе го сушиме, односно како ќе го чуваме. Значи од нашиот однос кон растението во крајна мера ќе зависи неговата лековитост. Медицинските својства на подабичето мора да истакнам имаат долга историја на овие наши простори. Со жалење морам да констатирам дека повеќе го цени народната традиционална медицина него што ли го користи современата фармација, односно медицина. Да истакнам дека во средноевропските земји, како што е Австрија, Германија, Швајцарија, Франција, Чешка, ова растение има голема примена посебно во хомеопатската медицина, изработка на хомеопатски лекови. Рековме дека народната медицина може би со право го користела ова растение, и рековме дека сиромашните наши семејства кои живееле во планинските краеви не можеле да се замислат без ова лековито растение да го немаат во својата домашна аптека. Ова е многу значајно и битно затоа што лекари немало доволно во секое време, немало и аптекари, така да она што денеска го имаме како современа медицина може би дава достапност на лековите за сите пациенти, но генерално низ историјата на овие простори нашиот народ обстоел токму со овие лековити растенија. Овде постојано морам да потенцирам дека кога зборувам за подабичето, зборувам со едно посебно задоволство бидејќи тоа е првото лековито растение кое го научив мојот живот. И можеби тоа беше она иницијална каписла да се определам и за фармацијата и за чувањето на лековитите растенија. Всушност на мојата 7 годишна возраст го запознав ова растение од мојот веќе сега покоен дедо и оваа емисија му ја посветувам токму нему. И заклучив дека ова растение навистина има чудна надприродна моќ. Не случајно е едно од најценетите лековити растенија. Неговиот горшлив вкус да не ви смета. Може би лековитоста доаѓа од неговиот горшлив вкус. Растението има повеќе медицински својства, но најважното дека тоа представа добар стомахик. Растение кој се користи за лекување на стомачни заболувања. Го подобрува влачењето на сокови. Го подобрува метаболизмот и варењето. Го зголемува апетитот. Значи ја зголемува функцијата на желудникот, на тенкото, на дебелото црево. Растението како стомахик треба да го користат сите оние пациенти кои немаат апетит, кои се слаби, кои имаат млитав желудник, млитави црева,
slab metabolizam, slabo varanje. Na visini na rastajini to dava dobri svojstva. Pokret toga što je dobar stomahik, pokret toga što ga podobruva apetitot, metabolizmot i varanjeto i ga jakne funkcijte na želudnikot, na tenkot i debelot crevo, mora da istaknem deka podabičeto, odnosno tijukri i hevrova, predstava jedno od rastajnijeta koje se koristi kako najdobar spazmolitik u narodnata i tradicionalna medicina, to ga potvrdi i suvremenata medicina. Što znači to? Lekovitost nova rastenije kako sredstvo protiv silna stomašna bolka je dokažana naučno i najvjerojatno poteknemo od detinite masla, ne od gorčljivite glikozide koji se nalazi u rastenijetu. Pri stomašnoj bolki, da li se to bolki od želudnikot, bolki zaradi nekoj vaspalenja tenkot od debelot od crevo, da li to bolki od žolčkata ili zaradi problemi sa pankresom, rastenijeto deluva kako izvoredan spazmolitik, izvoredno sredstvo za namaluvanje na stomašnata bolka. Mislim da je podobro prirodno sredstvo po bezbedno i po efikasno protiv stomašnje bolke od podabičeta mislim da ne postoji. I zato ja rekao da je tradicionalno našiot narod, narodna i herbalna medicina, ova rastenja je posebno go cenat i go vključuvat kako sostavljen del od domašnjite apteki. Ako se najdete vo priroda, počitovani pacijenti, imate silna stomašna bolka, mislim da ne treba da razmisluvate. Dovoljno je da se žvakate nekoliko stebljenca od rastenije to podabiče, gorčljivi od skuz da ne vi smeta, ne je mnogo silen, aromata je mnogo prijatna i bolkata kiče za 15 do 30 minuti. Na vistina efikasno rastenje. Pokretor se koristi protiv stomačnih bolki, da kažem da ova rastenje se koristi pri vospaleni na žolčki i žolčni patišta i vlegova u kombinirane medicinski čajevi koji se koristat pri vospaleni na žolčka. Rastenje to, i to je dokažno da ima silna funkcija vrst pankreasot, go stimulira pankreasot, go stimulira sazdavanjeto na insulin i da kažem da rastenje to je jedno od najcenenite prirodne rastenja protiv šekerna bolest, bideki deluva na stomakot, deluvi na pankreasot, lačenjeto na insulin se zgolemuva, i sa zgolemova aktivnosti na pankreasot, sa toga što kaj pacijente šekeraši imame konkretni rezultati, za kratko vreme padje šekerot. Ova rastenje se koristi kako monovalentno samo ili u kombinaciji sa druge rastenije protiv pokačen šeker. Rastenije to se koristi protiv crnodrobnih zabolovanja, u kombinirani čajevi koji se koriste znači za jaknenja i podobrovena funkcijata na crni odrob, posebno za detoksikacije. Rastenije to ima široka primjena i se koristi protiv ospalenije na tenkoto crevo, protiv katar, a rastenijet isto tako mora da istaknem da se koristi protiv spalenina na debeloto crevo. Dokaženo je da uspešno deluje protiv hemoridi. Znači, hemijski sastav i profilot nova rastenija jednostavno usmerova da negovite indikacije primjena protiv stomačnih zabolovanja. Narodot i narodnata medicina počitovani pacijenti ko ceni protiv proliv. Dokaženo je da dovoljno je dva pati da se napijete čaj od ova rastenije, zaradi sodržinjata na tanini od 5 do 10% koji se prirodni antibiotici i se derivati na fenol, поради етерните масла и поради тоа што е спазмолитик, неверојатно ќе ублажува симптомите и го намалува проливот, без разлика дали се работи да речеме од инфективна или неинфективна природа, и да истакнам дека со чајот вие практично се рехидрирате. Првата работа кога ќе идете во едно планинско село, ќе видите дека подабиче има под секоја стреја, и ако имате некој стомачен проблем, дали е тоа да речеме болки од желудникот, дали е лошо варење, дали е проблем со жолчка, со панкреас, со тенко, со дебело црево, со хемориди или пролив, ви припремаат чај од ова растение. Да истакнам дека покретор се користи против пролив, народната медицина го користи за јакнење на организмот и се користи против одредени слабости на организмот, како роборанс и тоник, па се препорачува на спортисти, на лица кои се изнемоштени и нормално се користи и против слабокрвност. Гледаме, почитувани пациенти, дека подабичето, растенијето кое моментално го гледате на вашиот мал екран, иако е толку скромно и толку мало, представа многу силно растение, бидејќи, користејќи е природата, создало во својата клетка, растителна клетка, толку лековити материи кои помагаат на вистина при стомачни заболувања. Иако реков дека народната медицина, традиционалната медицина го користи ова растение 1000 години наназад и представа многу значаен дел од македонската народна медицина, во последно време и современата медицина му дава посебно значење. И не случајно реков дека во некои западноевропски земји ова растение посебно се цени и почитува и е составен дел на нивните фармакопеи, а голем број хомеопатски компании кои произведуваат лекови, да речеме, со силно разблажување, го користат и подабичето, значи изработка на лекови против стомачни заболувања. Секако, дека мора да се знае дека ова растение, повторувам, по својот лековит профил, по својот хемиски состав, е максимално безбедно, значи не е штетно и може да го користат сите пациенти, од најмалите деца, па се до највозрасните, без да се плашиме дека горшливиот вкус може да ни смета. Секако дека клучно прашање е дали растењето може се користи во комбинирани медицински чајеви, нешто веќе реков. Значи растењето може да користите сами, само како моновалентен чај и може да користите во комбинирани медицински чајеви измешан во микстура со други лековити растенија против стомачни заболувања, значи проблеми со желудникот, пациенти кои имаат проблеми со тенкото, со дебелото црево, пациенти кои имаат одредени проблеми со панкреасот, со жолчката, со црниот дроб.
Значи, ова растение се поднесува со сите лековите растенија кои се користат против стомашни заболувања. И најважното, нормално почитувани пациенти, дали во домашни услови може да припремите квалитетни лекови од ова растение? Секако дека со малку знаење и со повеќе вештина која ќе има секој од вас во домашни услови може да се направат неколку лекови од ова растение. Прво ви го препорачувам чајот од ова растение. Чајот од подабиче треба се припрема како инфуз. Веќе од моите емисии знаете дека инфузи представуваат екстракција на лековитите материи од растението со попарување со врела вода. Значи една супена лажица и ситното подабиче се полива со 300 мл залива врела вода, треба да киснат 15 до 30 минути, се промешува неколку пати, се процедува и убаво е чајот да се пие млак, наутро на гладно и навечер пред спиење. И што е многу битно, може да се пие и незасладен, но ако веќе не можете заради горшливиот вкус, убаво е да го засладите со мед. Значи чајот припремен како инфуз представува навистина квалитетен лек кој го може да изработи секој во домашни услови и што е многу позначено, чајот ги содржи сите лековити материи од растението. Значи вака екстрахирани свежо делуваат многу покомпактно и го даваат целокупниот лековит профил на растението. Отколку да екстрахираме само етерно масло или само танин или само флавониди или само гликозиди се понини од растението. Од подабиче може да направите и тинктура. Тинктурата представува алкохолен екстракт од ова растение. Тинктурите се многу стабилни лекови, лесно се изработуваат, може да се направат во домашни услови, а за нивната изработка може и ви е потребно само лековитото растение, кое мора да биде суво и ситнето, и ви треба алкохол, најчесто разблажен 70% или во домашни услови ракија со волуменска концентрација или процентуална концентрација од 40 до 50%. Тинктура се изработува во однос 1:5, рекоме дека растението е суво. 100 грама од растението подабиче се става во 500 мл ракија. Треба да кисне 10 дена на темно место, секој ден мора да го мешате лекот неколку пати, тоа е припремата. 11-тиот ден веќе лекот е готов, само се процеди, или може да ви стои со лековитото растение. Вака процеден ги содржи сите лековити материи од растението, е многу стабилен, трае 1 до 2 години и може точно да се дозира. Тинктурата од подабиче се користи против сите стомачни заболувања за кои зборував предмалку, во дози 3 до 4 пати дневно по една кафена лажичка по можност на гладно, али може и со текот на јадењето или после јадењето кај пациенти кои имаат одредени осетлив желудник. Од растението подабиче може да се изработи медицинско вино. Вината се многу значени, медицинските вина се многу значени лекови. Посебно се цените во западноевропските земји. Виното од подабиче се изработува во концентрација од 3 до 10%. Значи 30 или 100 грама вино се ставаат 30, односно 10 до 30 грама и ситната билка се ставаат на 1 литар вино. Добро е виното да биде, да речеме, црвено или црно вино. Треба да кисне некаде 10 дена, се промешува. Секој пат, кога можете во текот на денот, баре 2-3 пати. 11-тиот ден се процедува, се пие 3 пати по 50 мл за сите оние заболувања за кои зборува предмалку, но пред се, медицинското вино од подабиче се користи како силен роборанс и тоник, како средство за јакнење на организмот. И од подабичето почитувани пациенти може да направите и прашок, пулверес, односно во машинка за кафе, да го ставите чајот, да го смелете и се користи 3 пати дневно по една кафена лажичка, нормално, директно измешан во топла вода. Екстракција треба да трае некаде 15 до 30 минути. За сите оние пациенти кои имаат одредени стомашни проблеми во природа, а кои од денеска го запознаа ова лековито растение, билката може да користат и свежа. Дозата е некаде околу 3 китки од растението, значи надземни делови. Доволно е да се сожвакаат, да се испијат со малку вода, ќе добиете навистина силни ефекти. Ако имате болка, болката ќе се намали. Ако имате, да речеме, проблеми нешто со желудникот, исто така. Ако имате, да речеме, проблеми со варењето, се наоѓате во природа, ќе се почувствувате многу подобро. И ако имате пролив, исто така. Овде посебно морам да потенцирам дека од растението во некои земји се изработуваат и екстремни препарати во форма на лосиони и масти кои се користат, да речеме, за третирање и чистење на рани. Најверојатно тоа е заради тоа што растението има танини, а танините прво делуваат астрингентно, второ делуваат антибактериски, така да ако некој пациент има гнојна рана или посекотина или повреда во природа, може, да речеме, да го искористи ова растение во домашни услови да си направи одредени надворишни препарати кои се прават најчесто во концентрација од 10%. Тоа значи дека 50 грама од ова растение се става во една тегла, се залива со 500 грама свинска мас, треба да врие 3 часа во сад со вода, после тоа се процедува, се чува во фрижидер, имате изворена мас, значи за лекување на гнојни рани. Во оваа прилика, почитувани пациенти, мора да кажам дека растението е практично максимално безбедно, нема контриндикации, значи може да се користи кај сите пациенти, од најмалите деца до возрастните, кај бремените жени. Растението има позитивни интеракции, тоа значи дека може да се меша со други растенија и од него да се изработуваат комбинирани медицински чаеви.
и што е многу значено, растението нема никакви несакани реакции и неговата примена денеска 3 до 4 чаши представа во форма на чај представа максимално безбедно растение. Тоа значи, почитувани пациенти, дека бодабичето представи извонреден дар на природата. Изворено лековито растение кое на нашите простори е испитано и проверено во традиционалната медицина. Современата медицина потврди дека ова растение, кое е толку мало, кое е толку скромно, има толку квалитетни лековити материи кои може да помогнат при доста стомачни заболувања. Значи при болки во стомакот, при лошо варење, проблеми со панкреасот, проблеми со црниот дроб и жолчката, со тенкото дебелото црево, хемориди при проливи и како средство за јакне на организмот. Лекови може да направите сите дома во форма на чај, тинктура, вино, прашок или во форма на лековити масти. И што е многу позначено, секоја прошетка во месец јуни во природа, ако го откриете ова растение со ножички, наберете од ова растение, имате во вашата домашна аптека, ако затреба користите. И не само тоа, може го користите како секојдневен напиток за јакнење на вашето тело и за почистување на вашето тело. Верувам дека подабичето денеска не е само плевел за вас, почитувани гледачи и пациенти, туку представи изворено лековито растение и верувам дека сите оние кои ќе го користат ќе ги почувствуваат благодетите на фармаколошкиот профил на ова растение. До наредната емисија, почитувани пациенти, ви посакувам да имате многу здравје.